Пред само два дена имавме можност во медиумите да прочитаме дека има отворен сомнеш за платен рекет од 260.000 евра од страна на Адриан Намзовски на Хуманитарната фондација на Боки 13, а најверојатно, односно најверојатно сигурно, за возврат Кати Цанева најпрвим преземала надлежност врз обвинение од основното јавно обвинителство, а потоа истото тоа обвинение, односно обвинителен акт, го повлекла во една кривична постапка која се водела против истиот Адриан Намзовски. Жалосно ни ова што ни се случува каде што Катица Јанева, Зоран Заев, Бојан 13 и сите околу нив биле недопирливи, вршеле тортури и рекет кон граѓаните. Класични и обични криминалци.